Вчера и денеска во Дојран се одржува меѓународна конференција на библиотекари насловена како „Примена на вештачката интелигенција во библиотеките“. На конференцијата учествуваат околу стотина гости од Косово, Бугарија, Холандија, Албанија. Ќе се зборува на повеќе теми поврзани со вештачката интелигенција и како таа се применува во библиотеките, каде на крајот на самата конференција ќе се сумираат заклучоците на истата. Во овие два дена имаме околу 100 гости кои што се членки од нашето здружение, од сите видови библиотеки. Имаме доста гости од странство, имаме од Косово, од Бугарија, Холандија, Албанија, Бугарија. Значи, има навистина бројни гости од странство, а така можеме така со гордост да кажеме дека меѓународна конференцијата, и се разменуваат, се актуелизираат теми кои што се, верувам, интересни за сите библиотекари, дека ќе произлезат бројни заклучоци, сакувам и во иднина да се случуваат што повеќе вакви настани кои што апсолутно се и имаат позитивен придонес. Стојанова се надева дека во иднина сѐ почесто ќе се организираат вакви настани и конференции, каде бројот на гости од странство и исти од државата ќе се зголемува. Досега се покажа дека токму ваквите конференции од научен аспект имаат голем и позитивен придонес за сите.